Од догодина плата по учинок и за универзитетите. Во моментов интензивно се работи на изработка на систем за промена на финансирањето на државните универзитети. Со поддршка на Светска банка се изработува методологија која ќе биде целосно конзистентна со европските модели на финансирање на високото образование. Значи, ќе има еден дел кој веројатно ќе биде фиксен во поглед на приходите на универзитетот во делот на вработените, меѓутоа најголемиот дел од другиот дел ќе биде променлив во поглед на резултатите од тоа што ги прави универзитетите. Значи, дали сме способни да правиме истражувања, дали сме способни да објавуваме истражувачки резултати, дали соработуваме со стопанството, дали имаме приходи од стопанството, дали имаме приходи од бизнисот. Во изработката на моделот се вклучени сите државни универзитети во државата, зашто крајната цел е да се зголеми квалитетот, мотивираноста и автономијата на универзитетите низ целата држава. Моделот кој се подготвува според управата на УГД е сосема коректен и оправдан. Концептот на тоа да бидат врзани средствата на универзитетите во насока на тоа што ние работиме не е лош концепт. Тоа е добар концепт да, во зависност од тоа колку ние правиме приходи како резултат на нашето знаење и трансферот на знаењето во индустријата или во бизнисот, да соодветно на тоа добиеме средства од државата, не е лош концепт. Во моментов проектот е во средна фаза, а се очекува крајот на 2017 година тој да биде целосно завршен. Реформите треба да одат во насока на зголемување на квалитетот на продуцираните кадри, поради што е потребно воведување на дополнителни критериуми. Во Македонија сѐ уште е на сила стариот систем на финансирање по број на студенти и трошоци за струја и вода.